Убедливо водство на опозицијската пред владеачката партија. Анкетите покажуваат дека ВМРО ДПМН би освоило меѓу 70 и 100.000 гласови повеќе од СДСМ. Иако трендовите укажуваат дека се топи довербата за Зоран Заев и за неговата коалиција, тој натаму тврди дека е во предност. Сепак признава оти поразот во Брисел ќе има влијание на расположението на гласачите. Водиме со 3% поени, тоа го објавивме јавно, со транспарентни постапки, со кредибилни агенции кои што го направиле тоа. Секако крајот на октомври, почетокот на ноември ќе финансираме уште една анкета за да ги измериме сега после одлуката како стоиме. Од друга страна, опозицијскиот лидер е уверен дека коалицијата предводена од него ќе извојува убедлива победа. Христијан Мицкоски смета дека граѓаните ќе стават крај на, како што вели, криминалот и распродавањето на државните интереси. Следуваат предвремени парламентарни избори, на тие предвремени парламентарни избори победува обновата на Македонија, а потоа засукување на ракови и работа безкомпромисна работа секој ден, за да можеме да го постигнеме сето она кое што е изгубено овој период и Македонија да ја ставиме на брза лента за да стане дел од европското семејство. Сепак истражувањата на јавното мислење ја подкрепуваат изјавата на лидерот на опозицијската, а не на владеачката партија. Разликата меѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ е 6% поени кај определените гласачи, односно кај оние кои ќе излезат на избори. Ова го покажува анкетата спроведена од Типис, цитирана од угледниот и влијателен Europe Elects. 42,6% од гласовите би отишле на конто на ВМРО ДПМН, а 36,6% на СДСМ. Истражувањето на јавното мислење е спроведено од 14 до 17 септември на репрезентативен примерок. Слична разлика покажува и анкетата на агенцијата Market Vision која е спроведена од 17 до 24 септември. Во неа за ВМРО ДПМН се изјасниле 39,8% од граѓаните, а за СДСМ 31,2%. Овие анкети се спроведени пред дебаклот во Брисел кој што представуваше сериозен пораз за владините политики и кој секако ќе има одраз и на рейтингот на СДСМ и на Зоран Заев. А секако овде се и скандалите кои што го тресат владиниот кабинет. До изборите на 12 април остануваат уште 174 дена. Период во кој што, судејќи според досегашните трендови, разликата меѓу власт и опозицијата само ќе продолжи да се зголемува.